Изјавите на официјална Атина дека Македонија и Грција треба да се придржуваат до времената спогодба без провокации и, како што вели министерот за надворешни работи Дора Бакојани, без присвојување симболи, македонскиот министер за надворешни работи Милошовски ги коментира како вообичаени. До сега не сме добиле некоја таква директна најава. Мислам дека привремената спогодба добро функционира, почитувана е од двете страни и очекуваме тоа да продолжи во следните години. Кога се работи за симболите, грчкиот народ е многу чувствителен по тоа прашање, вели амбасадорот Теодора Гросомандиу. Сѐ се посветува на историјата, што ни значи многу. I understand that Ставот на грчката страна е доволно јасен. Би рекла она што го кажа и Дора Бакојани. Луѓето од Балканот треба да се посветат на градењето на иднината, а не да се враќаат во минатото. Сметам дека двете држави ќе покажат зрелост во одбегнувањето на меѓусебните провокации и дека ќе се посветат на добрососедските односи. Грција се заканува дека парламентот нема да ги ратификува договорите за пристапување на Македонија кон Европската Унија пред да биде решено прашањето со името. Некои сметаат дека избегнувањето на зборот македонски е отстапка пред притисоците од Брисел, но и итро решение на Груевски. Како и да е, Атина преименувањето на аеродромот го смета за провокација и нарушување на привремената спогодба. Брисел дискретно порачува Македонија да се откаже од името Александар Македонски. Медиумите информираат и за европската турнеја на Бакојани в понеделник во Лондон и во Берлин со единствена агенда да ги информира своите колеги за грчкиот однос кон соседната земја кога се во прашање НАТО и неговите структури. Со еден збор, врие од дипломатија на сите страни со сите алатки и методи. Една од нив е сторијата на Associated Press, добро балансирана, дистрибуирана преку меѓународната евровизиска размена. Представена е хронологијата на проблемот, македонската отстапка за знамето и уставните измени, снимена е северната грчка област од сите агли, нашиот преименуван аеродром. Се дозна дека Нимиц бил информиран, прво, дека во врска со разликите околу името, Грција веќе си го завршила својот дел од работата, со тоа што го прифатила решението од предлогот на Нимиц, значи од неговиот предлог од април 2005 година, и дека главниот проблем околу решавањето на ова прашање лежи на другата страна, дека другата страна е виновна за ќорсокакот во кој што се наоѓаме околу надминувањето на овие разлики. Позицијата на владата на Караманлис беше дека нема да дозволи Македонија да влезе во НАТО под уставното име Република Македонија, туку дека тоа ќе мора да го направи под привремената референца бивша или поранешна Југословенска Република Македонија. Во тој период се случи, според мене, една стратешка грешка на Бранко Црвенковски, кој што во тој момент ја обавуваше функцијата претседател. Тој даде едно интервју за Катимерини, во кое што кажа дека тоа нас многу не не загрижува, парафразирам, и дека ние сме подготвени, ако треба, и под името поранешна Југословенска Република Македонија да станеме членки на НАТО. И дека Грција нема ништо да добие од тоа. Тоа ги раздвижи духовите во Атина. Голем дел, односно голем регион од Грција се вика Македонија, што наведува дека соседната земја има иредентистички, мислам, територијални претензии кон нашиот северен дел. Оттаму нам ни се потребни многу одговори за многу нешта. Без тоа соседната земја да не се надева на договор за членство со Европската Унија и во НАТО. И мислам дека тоа беше стратешка грешка на Црвенковски. Тоа интервју. Тоа беше директно со прст во очи, вбодување прст во очи на другата страна и укажување дека нас не не засега дали ние влегуваме или не влегуваме под привременото име и така натаму, и ги разгневи да смислат нови работи со кои што ќе се оправдаат пред нивното гласачко тело и истовремено ќе не закочат нас. Анкетата која што грчката влада ја нарача во јули месец 2007 година, со прашањето дали да се поддржи одлука за покана на ПРМ во НАТО под привременото име. Резултатите од таа анкета покажаа прво дека 60, скоро 61, 62% од граѓаните сметаат дека грчката влада никако не смее да поддржи една таква одлука. Јас сум целосно против друга земја да го има името Македонија. Ние не преговараме ништо. Македонија е наша, секогаш наша. Присутни се и гледиштата на македонските аналитичари и граѓани. Ние сме обезимени од грчката влада и не само од неа, туку од сите кои ја користат референцата ФИРОМ. Едно од основните човекови права во светот е изборот на националноста. Тоа е личен избор кој е поврзан со природата на секој човек. Јас никогаш нема да го прифатам тоа. Мислам дека е апсолутно неприфатливо, нити ни треба Европска Унија, нити НАТО, доколку го немаме сопственото име. Macedonia is Macedonia, and I think that Македонија е Македонија, ние сме Македонија. And that's all. We are Macedonia. Како и да е, очите на Македонија и на Грција деновиве сигурно ќе бидат свртени кон Њујорк, иако и едните и другите не очекуваат спектакуларни поместувања. До февруар-март, иако уште малку, сепак има време. На 7 јануари, на граничниот премин Блаце, беше запленето рекордно количество дрога при прекинување на шверцерски синџир од Јужна Америка кон Европската Унија. Македонската полиција заплени кокаин тежок речиси половина тон, чија вредност се проценува на близу 100 милиони евра. There has been great success in seizing drugs recently. Иако овие запрени се претставуваат навистина голем успех и Министерството за внатрешни работи треба да биде гордо за истите, тоа е уште еден доказ дека борбата против трговијата со дрога и натаму продолжува, таа е бескрајна. За нас, како Министерство за внатрешни работи, искуството кое Соединетите Американски Држави го имаат е исклучително значајно и во спроведувањето на реформите, но и во јакнење на капацитетот на нашата институција во глобалната борба против организиран криминал и тероризам. Со помош на скенер било утврдено дека во 68 од вкупно 882 канти акрилна боја биле околу 430 килограми висококвалитетен чист кокаин. За овој случај, кон крајот на годинава беа осудени организаторот и возачот на транспортот, Станислава Чочоровска Полетан и Алија Азировиќ. Македонија добива позитивни оценки за нејзиниот напредок кон членството во НАТО. We strongly welcome the positive steps which Ги поздравуваме позитивните реформски чекори во одбраната, мерките кои ќе се преземат во судството и кон економскиот прогрес. Тука сме да ја охрабриме и да ја поттикнеме имплементацијата на реформите во духот на европските заложби. Во НАТО нема да членуваат само одбраната и армијата, туку целата земја. Затоа е потребна здрава власт и опозиција, а круцијална е борбата против криминалот и корупцијата. Македонија е исправена пред најсериозната шанса да добие покана за членство во НАТО. И мислам дека од месец на месец таа шанса станува сѐ попотврдена. Македонија направи исклучителен напредок во економијата и во борбата против корупцијата и е пример за регионот како мултиетничка демократска земја. But our message today was that when you are running Нашата порака денеска е дека кога трчате на маратон, не можете да се релаксирате на последните 2 милји, туку треба во спринт да дојдете до финишот. Тоа значи продолжување на зајакнување на владењето на правото, судските реформи и мултиетничките полициски сервиси. Во идниот период ќе вложуваме многу напори, дел од овие работи што ги спомнав понатаму да ги подобруваме, исто така дел од други работи, на пример судството, каде што имаме одреден прогрес, меѓутоа потребно е уште многу напори за да состојбата натамошно се подобрува. Понудата на таа гарнитура беше економски менаџмент пред се и преку економскиот менаџмент решавање на другите прашања. Се случи сосема обратно. Добивме етно-македонски национализам од прилично лош палеолитски тип, значи не ни успешен. И заглавивме на меѓународен план, ние постојано паѓаме од 2006 навака. Паралелно на сите економски активности и активностите поврзани со борбата против криминалот и корупцијата, неуморно работевме и на исполнување на нашите обврски, реформи и модернизација поврзани со членството во НАТО. Бевме цврсто решени сите потребни обврски, реформи и модернизација да ги исполниме до наредниот самит во 2008 година, за тогаш да ја добиеме поканата и да станеме членки. Нашата држава ги прави сите напори и сѐ што е во нејзини можности, особено во безбедносниот сектор, значи ги направи сите реформи, според тоа треба да очекуваме да ја добиеме поканата. Исто така треба да бидеме свесни дека тоа е политичка одлука. И они велеа: нас не ни е важно само армијата да ја подготвите, важно ни е да имате добар политички систем, да имате нормален политички дијалог, да имате добро судство, да имате добри закони во делот на администрацијата и поефикасна администрација и ред други работи, дури и делови во економијата, да речеме. се зборуваше за тоа дека ние ќе ја добиеме посакуваната покана. Меѓутоа, таа покана и нашето евентуално членство во НАТО не значеше нешто што ние не го заслуживме со својата работа и дека тоа беше награда за нешто друго, напротив. И се што НАТО ни бараше, ние во текот на 2007 го исполнувавме и мислам дека до крајот на 2007 90% тоа што се бараше го исполнивме, сосема мал процент останаа за јануари, февруари наредната година, кога комплетно ги завршивме сите барања на НАТО, кои што ревносно го следеа процесот, дали тоа што го ветивме кон нив и тоа што ни го побараа како врска, го исполнувавме. Тоа евентуално членство во НАТО ќе беше врв на сето она што ние во изминатиот период го направивме, да покажеме дека сме подготвени со исполнувањето на потребните стандарди и покажувањето на нашиот сериозен партнерски однос кон НАТО, дека заслужуваме да бидеме полноправна членка на НАТО. Веќе на 14 мај средба меѓу претседателот на Грција Каролос Папулјас и австрискиот претседател Хајнц Фишер во Атина. Од средбата е пратена порака дека позицијата на владата на Македонија во врска со името со сигурност ќе има влијание врз развојот на односите на земјата со Европската Унија и НАТО. Слободно може да истакнам дека сме се повеќе уверени дека нема земја членка на НАТО која не посакува да не види како еден кандидат подготвен за покана и за полноправно членство. Ние сме сведоци на еден зголемен активитет на грчката дипломатија, која што ја користи приликата пред упатувањето на поканата до Република Македонија за членство во НАТО, да, нели, ги постави своите барања, кои што слободно можеме да ги наречеме уцена. Очекувам дека Македонија ќе знае да ги понуди своите аргументи и своите факти до собеседниците од меѓународната заедница, затоа што вистината е на наша страна. Macedonia exists. Република Македонија е реалност, држава која постои. За нас постои едно име, а тоа е Република Македонија. Треба да се разбере и постојано да се нагласува за да не се заборави дека името на вашата земја треба да и остане. Не треба да се навраќаме на историјата и на спомените што ги буди таа. This issue, of course, has bilateral Секако, прашањето има билатерални аспекти, но ние зборуваме за можната покана за членство во НАТО што се очекува на самитот во Букурешт. Затоа се разбира дека тоа не е само билатерално прашање, бидејќи таа одлука со консензус треба да биде донесена од 26 земји членки на НАТО. Ние како држава треба да го извлечеме како заклучок, како поука, е дека не треба да има повеќе импровизации, не треба да има влечкање на работите и не треба да има оставање на работите до пола завршени. Истото сценарио се повторува. За Грците, македонската влада не е конструктивна. За странски дипломати и државници, прашањето околу разликите во врска со името на Македонија е билатерално прашање. Наше право и должност и обврска како влада и мене како премиер, ние да се бориме за задржување на нашето уставно име, Република Македонија, името кое што целиот народ во Република Македонија го посакува. И тоа е наша задача, наша обврска и во тој правец ќе се стремат и сите наши напори, независно дали ќе се интензивираат или ќе се забават или што и да се случи. На 24 мај, со акламација од 192 земји членки на Обединетите нации, поранешниот министер за надворешни работи на Македонија, доктор Срџан Керим, беше избран за претседател на 62-то заседание на Генералното собрание на Обединетите нации. Доктор Керим, дозволете да ве уверам дека ја имате мојата целосна поддршка во овој транзиционен период, за да се соочиме со реформите и со предизвикот што ја чека светската организација. Ова на Македонија е втор пат да претседава со Генералното собрание на Светската организација. Освен што е сатисфакција за земјата, претставува и големо признание за Керим, кој како министер за надворешни работи, но уште повеќе како македонски амбасадор во Обединетите нации, лично учествуваше во групата за реформи на големото семејство на народите. Сите граѓани на Република Македонија, сите Македонци, нашата цела држава треба да биде горда на овој настан, бидејќи во меѓународната заедница поголемо признание и нема. Македонија доби признание за нејзината политика на мир и стабилност и за почитување на вредностите врз кои почиваат Обединетите нации. Уставното име на Република Македонија беше отпечатено и на говорот на Керим по повод неговиот избор. Со превземање на претседавањето со 62-то заседание, Македонија доби многу на престиж и ја зајакна својата меѓународна позиција и улога воопшто. 22 јуни. Извештај на УНДП. Повеќе од половина од испитаниците се уверени дека владините мерки ќе донесат подобрување на економската состојба и на животот во Македонија. Според извештајот, владата, премиерот и владеачките партии уживаат висок степен на доверба. ВМРО-ДПМНЕ 27% од гласовите, СДСМ 6,3% од гласовите. Најголема доверба во ВМРО-ДПМНЕ искажале менаџерите. Знаете, ако правите економски реформи на искрен начин, рейтингот не можете да го дигнете, природно не можете да го дигнете многу високо, заради тоа што економските реформи по својата биолошка дефиниција се болни. Прво, граѓаните почувствуваа еден нов однос кон работите. Имено, владата успеа да го наметне својот имидж дека е сериозна во однос на решавање на проблемите на граѓаните, генерално. 2007 година беше најсилната економска година досега во Република Македонија од денот на независноста до сега, до 2011 година. Економската програма на ВМРО-ДПМНЕ во 2006 година ја оценувам како многу добра, како, да не речам и одлична. Значи, јас сум ја читал неколку пати, тоа е тоа. Како велат, by the book. Целосната атмосфера беше реформистичка, беше одење напред, беше доста ни е со тие политички препирки и расправи на политички теми. Значи, целосната јавност во Република Македонија беше оптимистичка и насочена на економски раст и на реформите. И приватниот сектор брзо реагираше на тие промени, на, пред се би рекол, на воведувањето на рамниот данок. Данокот на добивка и персоналниот данок на доход се намалија на 12%, а веќе од 2008 година на 10%. Со пониски даночни стапки остваривме повисоки даночни приходи од 20% во споредба со претходната 2006 година. Прво од причини што многумина што не плаќале даноци почнаа да ги плаќаат, и затоа што се ниски, и второ затоа што се зајакна даночната дисциплина. Во Doing Business бевме карактеризирани за четврти, бидејќи се сменија многу, тоа е она што ви го кажав на почетокот, се смени, се олесни, најмногу се олесни процедурата за отварање на ново претпријатие. Значи, таа се скрати и мислам дека изнесуваше околу 2 дена или така нешто, не сум сигурен, сега не ме држете за збор. Значи, сите тие категории во Doing Business, што критериуми кои што влегуваат во оценувањето на Doing Business, кај нас беа подобрени. Целиот тој деловен амбиент, сите тие даночни олеснувања, сите тие мерки кои што допринесуваат за добро работење и остварување на профит во бизнисот, беа подобрени и затоа ние влеговме на четврто место во Doing Business, во извештајот на Doing Business. Сега престои предизвикот да тој тренд се одржи и да понатаму продолжуваме да бидеме како земја реформатори. There's a place in Europe with a tradition of excellence. 0% tax on retained earnings, 10% corporate and personal income tax, skilled workforce, 430 euros average gross monthly salary, macroeconomic stability, excellent infrastructure. Владата започнува кампања за привлекување странски инвеститори. Инвестирајте во Македонија, нов бизнис рај во Европа. Тоа беше година кога ја започнавме и познатата кампања Invest in Macedonia. Таа кампања имаше и економски ефекти, финансиски и економски ефекти во поглед на привлекување на инвеститорите, но за нашата земја имаше и значајни политички ефекти во насока на промовирање на земјата пред светот, бидејќи инвеститорите или луѓето што читаат Financial Times, Herald Tribune, New York Times или следат CNN, Fox и други канали каде што одеа нашите реклами, се исто така влијателни луѓе. И што е најважно, и домашните фирми почнаа да инвестираат во нови капацитети, нови погони. Значи, имавме преку половина милијарда евра странски директни инвестиции таа година. За споредба, просекот во претходните 16 години од независност на Македонија изнесуваше нецели 100 милиони евра годишно. Банкарскиот џин Societe Generale експресно доби виза за преземање на Охридска банка од Охрид. Гувернерот Петар Гошев даде согласност Societe да се стекне со мнозинскиот пакет акции, односно да се реализира веќе договорената купопродажба на контролниот пакет акции. Влезот на Сосиете во домашниот банкарски систем е потврда дека е создаден амбиент прифатлив и за најголемите светски банкарски брендови, се вели во соопштението упатено од Народна банка. Гувернерот очекува зајакнувањето на конкурентноста во банкарскиот сектор да зголеми понудата на поевтини банкарски производи и услуги за граѓаните и за компаниите. За прв пат после многу години во Македонија беа зголемени платите во јавниот сектор. Зголемените плати и пензии допринесоа за зголемена куповна моќ на македонското население. Тие многу значат за македонското стопанство и како за трговците, така и за домашните производители. Затоа резултатите на бројките во 2007, дури и во 2008, бидејќи таа не може веднаш да се рефлектира, се такви со таков брз економски раст. И со таков зголемен, не само брз економски раст, тие не можат толку да се видат на брзиот економски раст, колку што може да се видат на зголемено ниво на тргување на македонскиот пазар. За само две години, некаде до почетокот на светската криза во октомври 2008, успеавме да намалиме 5 процентни поени невработеност. Значи, од скоро 37 на под 32, негде 31,7. Со тоа што ВМРО доведе до една фискална дисциплина, веднаш или една година по стапувањето на власт, тој еден од најхрабрите потези на тогашната влада беше враќањето на долговите на ММФ. Во поглед на враќањето на долгот на владата кон ММФ, всушност, ми се чини дека владата сакаше да направи тактички маневар и да постигне одредена цел, а таа цел, како што бевме информирани, е да всушност покажеме кон светот дека не сме задолжена земја и тоа да даде еден како импулс за странските директни инвеститори да може да гледаат Македонија како една земја која што може да си ги враќа долговите и дека е стабилна, дека нема задолжување и слично. Дека не ни требаат задолжувања и ММФ, кој ние стопанствениците го карактеризиравме како неповолен за македонската економија, бидејќи диктираше одредени насоки или одредени правци со кои што ние мора да се носиме и големи даноци. Друго, да не заборавиме дека во тоа време ММФ беше во поголема криза. И ММФ наместо да биде стимулатор на економиите, ММФ највеќе беше кочничар. Јас и лично имав написи и давав и референци до медиумите за тоа дека ММФ премногу влијае на одлуките и не се донесуваат квалитетни одлуки за развојот на земјите, посебно за малите земји. И дури и чинот на отплатата на долговите, колку и да звучи национално гордо дека сте му вратиле на ММФ долгови, не може да биде тоа економска реформа, заради тоа што, како што можете да видите, пред некој месец ние повторно се задолживме. Од една страна, викаме, можеби се направило трошок што се дале, вратиле парите, потоа се зеле повторно, па можеби со некоја повисока. Меѓутоа, ефектот е постигнат, маркетиншки за Македонија, кој што исто така кошта пари, а вака добиваш бесплатно. И второ, тоа што одеднаш немаш стеги од одреден тутор, и ти овозможува да малце воведеш некои мерки кои што не се популарни за ММФ, а може да бидат добри за македонската економија. И прв пат граѓаните на Македонија видоа дека не мора ММФ да е нонстоп зад нас, за да имаме успешна економија и успешни реформи, и дека тоа можеме да го правиме и со сопствени сили. 2007 година се смета за почеток на најголемата светска криза по Големата депресија од 30-тите години на минатиот век, која прво го зафати финансискиот, а во наредните години се прелеа и во реалниот сектор. Причина за кризата е падот на вредноста на пазарот на недвижности во Соединетите Американски Држави во 2006 година, што подоцна ќе доведе до колапс на неколку дотогаш реномирани финансиски институции. На така наречениот секундарен хипотекарен пазар, неколкукратно се намали вредноста на обврзници и хартии од вредност, кои зависеа од цената на недвижности во Соединетите Држави, а во кои глобалните банки и институционални инвеститори претходно имаа инвестирано стотици милиарди долари. Сепак, ефектите од случувањата во САД не се почувствуваа веднаш врз реалната економија, туку една година подоцна, во последниот квартал на 2008 година. Успеавме да ги надминеме барем оние, ние ги нарекуваме опортунистички обиди, некој да заработи во таа ситуација, користејќи ја таа општа психоза дека цените немаат каде да одат понатаму, одошто да растат. Веќе во ноември, хрватскиот бренд од млечната индустрија, компанијата Дукат, инвестираше во Идеал Шипка, што овозможи забрзан развој на производството и пристап кон нови пазари. Покрај субвенциите, ВМРО-ДПМНЕ беше активен во делот на земјоделството, како влада зборувам, и преку доделувањето на земјоделското земјиште, масовно, значи, се спроведуваше тендерска постапка на јавно доделување на земјиштето, на парцели на самите жители на селските средини, каде што и оние кои што имаа потреба да добијат помали површини можеа да го добијат земјиштето, значи површини што беа некаде неколку декари или помалку од 1 хектар, со цел да секој оној кој што останува на село може да има слободно земјиште на кое што ќе преку земјоделска дејност ќе обезбеди услови за живот. Истата година, со посредство на хрватската компанија Агрокор, започна организиран извоз на земјоделски производи од Македонија во Хрватска. Вака организираниот извоз придонесе за значително подобрување на откупните цени на земјоделските производи. Така да, како еден сет на политики за земјоделството, тоа донесе крупни промени во земјоделскиот сектор и тие промени се почувствуваа преку постојан пораст на извозот и откупот на земјоделски производи од Република Македонија и зголемувањето на девизите што по тој основ Република Македонија ги остваруваше. На 25 јуни, со одлука донесена од страна на Советот на Општина Центар, на Камениот мост, свечено беше откриена спомен плочата на македонскиот војсководец Карпош, кој во 17-тиот век го предводел големото македонско сенародно востание против отоманската власт во Македонија. Елегија за тебе, најново филмско остварување посветено на основоположникот на современата македонска литература, Кочо Солев Рацин, неговата интима, неговата вистинска инспирација и длабокиот поетски порив за создавање. Несекојдневен и мошне пристапен начин на комуникација преку поезијата и емоционалната енергија, со многу ефекти и чувство за дилемично прекажување на настаните. Символичен настан на денот на смртта на Рацин со многу гости, гламур, огномет и задоволство кај присутните. Се работи за одличен филм, според моето мислење. Се гледа дека со многу малку средства извлечено е многу од екипата, од она што може да се направи како мајстор во овој филм. Коста Солев Рацин е, според моето мислење, најдобриот македонски поет на сите времиња до сега. Кај присутните филмот остави дилема дали Рахилка Фирфова е вистинската љубов на Рацин или пак тоа е до неодамна таинствената Невенка Вујиќ. У филмот се работи за антологија на болката, онаа вистинска муза Невенка Вујиќ, која што досега во ниту еден момент, дали од политички причини или од не знам каква запакувана историја, не е објавено нејзиното име. Многу се силни сцените во филмот. Пријатно сум изненаден од Стевков. Ова публика што вечерва го следеше, мислам дека дишеше со филмот. Јули 2007. Лето на пожари во Македонија. Беснеат пожари во повеќе региони. Гореше Галичица. Со пожари беше зафатено Кочанско, Куманово. Се ангажираа сите единици за гаснење пожари, сите вработени во шумските стопанства, локалното население. Премиерот се стави во првите редови на борба со пожарите. Се бараше помош од сите пријателски држави. Пожарот во зоната на Осломе запре некаде на 1500 метри пред термоцентралата. Негде пожарот запре на 500 метра пред куќите во село Пчиње. Пред неколку дена имавме веќе тројца повредени, како лица ангажирани во гаснењето на пожарите. Среќна околност дека нема и загинати. Што се однесува до самите причинители на пожарите, знаете дека тука и човечкиот фактор беше констатиран покрај нормално високите долготрајни температури и регионалниот тренд кој што беше поврзан со пожарите. Да не испадне дека со благи санкции или гледање на исплати всушност се поттикнуваат луѓето на неодговорно поведение, не ќе бидат казнети за тоа. Пожарите стивнаа со големи залагања и помош од странски земји. Кон крајот на август големи пожари и во Грција. Македонија одговори на апелот на Грција за давање помош во гаснењето на пожарите, а Грција ја игнорираше понудата. Со сенки Милчо Манчевски и нам како негова публика ќе ни го наметне за размисла прашањето што е тоа толку податливо во смртта, љубовта и во сексот, за кон нив да си наметнеме однос како кон табуа. По Торонто и Сао Пауло приказната на сенки се отвора и пред македонската публика. Амбиција под солзи и пари и описот што му одговара на огромниот пат од година и пол што го изоде филмот од првата клапа до премиерата дома. Многу убаво што дојдовме до овој ден денеска, кај што можеме да се израдуваме на филмов. Перфекционист по природа, како што вели за себе, Манчевски е задоволен од конечниот изглед на Сенки. Да ми бидеш живо и здраво, детуле. Да пораснеш големо. На лице бело и црвено, како тетовско јаболко. Оваа година се навршуваат 100 години од раѓањето на Петре Прличко, а на сцената на МНТ, која му беше матична, неговиот лик Јеротие го врати внук му Игор Џамбазов. Во претставата „Сомнително лице од Нушиќ“ се иронизираше сѐ по ред, а Игор во првиот дел од претставата направи омаж за Прличко. Го играше со маската, ставата и гестата како него. Истражен судија од Основната скопска единица денеска поднел барање за спроведување истрага против В.Б., поранешен висок функционер во Министерството за одбрана, како и за Митре Петковски од АД МЗТ ФОП, кој веќе е во притвор. Покрај генералот Стамболиски, за кого пријава поднесе МВР, за случајот резервни делови за тенковите, финансиската полиција за истиот случај уште на 27 јули поднела кривична пријава и против, како го ословуваат, В.Б. и Петковски. Според договорот меѓу Министерството и МЗТ ФОП, одбраната на фабриката и должела за резервните делови. Министерството за одбрана ниту имала должничко-доверителски односи, ниту бил склучен договор за цесија, ниту пак таа учествувала во судски спор како тужител, со што пријавените прибавиле значителна имотна корист за себе, а воедно за истиот износ причиниле и значителна штета од околу 3 милиони евра на буџетот на Република Македонија. Јавното обвинителство побарало од Собраниската комисија за мандатно-имунитетни прашања да го разгледа одземањето на имунитетот на пратеникот со исти иницијали. Ќе се одлучува вечерва? Или ќе мора јас збор по збор, али нема што повеќе зборови. Јас ќе треба да ви читам од кривичната пријава за да ви го доловам случајот, за да може вие да разберете што всушност се случило. Од СДСМ кривична пријава само за претседателката на комисијата Светлана Јакимовска за злоупотреба на службената должност. На другите, вели Макрадули, им остава на совеста, а и не сака да ги обвини за тоа што гласале, како што рече, како што им било наложено. Тој што не го почитува деловникот, а со тоа се предизвикуваат правни дејства и некој човек, можеби, јас се надевам дека тоа нема денеска да се случи, да биде испратен во притвор, тој мора да ја понесе таа одговорност. Јакимовска не сакаше да ја коментира пријавата, бидејќи, како што рече, не ја видела, но за МТВ најави дека ќе возврати со иста мерка. Сакам да кажам дека и од моја страна е во подготвување, немам поднесено сѐ уште, кривична пријава како за исклучување на микрофон, како за фрлање, физичко напаѓање на шишиња по мене, како за забрана на излегување од просторијата кај што се одржува комисијата. Едноставно, тоа се исто така загрозување на мои лични права. Од кабинетот на претседателот на Собранието најавија повторна средба меѓу претседателот Георгиевски и координаторот на СДСМ за понеделник. Средба за која Макрадули вели дека сѐ уште не донеле одлука дали ќе присуствува. Барам судот да донесе одлука врз основа на доказите, фактите и законите. Верувам во правдата и во независноста на судството и со чиста совест ве повикувам да донесете ослободителна пресуда за мене и за другите обвинети, се обрати Владо Бучковски на судот во завршниот дел од судскиот процес за набавката на резервните делови за тенковите Т-55. Ја водиме одбраната да го добиеме процесот со правни средства. По 3,5 години казна затвор им одреди судот на поранешниот министер за одбрана и екс-премиер Владо Бучковски и на екс-началникот на Генералштабот на Армијата на Република Македонија Методи Стамболиски. По 3 години добија Нелко Менкиновски, Ацо Ѓурчевски и Митре Петковски, директорот на МЗТ ФОП. Се товарат дека со злоупотреба на својата положба и функција набавиле енормни количества резервни делови за тенковите Т-55 во текот на 2001 година и со тоа го оштетиле буџетот за околу 2,4 милиони евра. За Бучковски оваа одлука е скандалозна, вели дека во судницата ја добил правната битка. Обвинетите треба солидарно да ја надоместат штетата во корист на буџетот на Република Македонија. Во Хаг, започна судскиот процес против поранешниот македонски министер за внатрешни работи Љубе Бошковски за наводни воени злосторства во конфликтот во 2001-та. Покрај Бошковски, обвинет е и Јохан Тарчуловски. Шевенинген е дел од Хаг, познат по Мадуродам и Холанд Казино, но повеќе е познат по Хашкиот трибунал. Оттука верувам дека кај граѓаните кои будно го следеа ова судење, остана едно чувство на недовршеност на тој процес со оглед на тоа што другите случаи беа вратени во Република Македонија и барем до денешен ден сѐ уште е непознат нивниот исход. Не можете вие да го спорите стручниот или легитимитетот на тој суд, затоа што тој е суд на Обединетите нации. Обвинителството и одбраната ќе имаат приближно ист број сведоци, по 96, а доказната постапка и на одбраната би траела околу 11 недели. Ова пред малку го потврди и адвокатот Антонио Апостолски. Тој и неговите колеги се надеваат дека ќе има ослободителна пресуда, а својата одбрана ќе ја фокусираат на доказите дека во Македонија во 2001-та се случил терористички напад и оти биле почитувани процедурите на војувањето согласно законите. Таа одлука на Советот за безбедност е доста јасна и ние планираме да ја употребиме во текот и на нашата доказна постапка, бидејќи подврзани раце се даваат на македонските безбедносни сили да дејствуваат према тие терористички организации. Обвинителството од своја страна повеќе од 2 часа докажуваше што се случи во Македонија, а особено во селото Љуботен. Бошковски и Тарчуловски се обвинети за убиство, уништување на објекти и сурово однесување кон цивилите во селото Љуботен во август 2001-та. Не можам да се сетам. Ова беше одговорот што го добиваше најчесто обвинителот Ден Саксон додека го распрашуваше поранешниот телохранител на Љубе Бошковски, Зоран Јаколовски. За изјавата дадена на хашките истражители во 2004-та, Јаколовски изјави дека бил испрашуван 12 часа на англиски јазик со преведувач и оти се потпишал на изјавата иако не знаел англиски. Изјавата на заштитениот сведок М12 од ноември 2004-та, дадена пред истражителите на Хашкото обвинителство, и денешната по многу нешта се разликуваа. Ако во ноември дал исказ дека во селото ниту видел, ниту знаел дека некој поседува оружје, денеска со изјава дека поседувањето оружје е дел од културната традиција во Љуботен и се користи исклучиво за прослави. Сведокот Јусуфи беше видно возбуден, па дури и се расплака пред судот, пред кој два дена објаснуваше разни настани поврзани со она што се случило во неговото село на 12 август. Одбраната успеа да најде неколку сосема различни тврдења. Беа наведени и имиња на членови на ОНА од селото кои влегле во Љуботен и одржале состанок со жителите, пошто тие се сокриле. За такво нешто Јусуфи не чул. Спротивставени беа и изјавите за тоа како бил ранет неговиот син Рами. Бил погоден во стомакот, па сепак од фотографиите можеше да се види дека на облеката имаше сосема малку крв. Јас можам да го кажам моето лично чувство, кое верувам дека е чувство на најголемиот дел од граѓаните на Република Македонија. Без оглед на пресудата од страна на Хашкиот трибунал, мислам дека во моментот кога Јохан Тарчуловски ќе се врати од издржување на казната, никој во Република Македонија нема да го доживува како човек кој реално сторил воени злосторства или кој направил тешко кривично дело. Мислам дека перцепцијата на граѓаните на Република Македонија е дека сепак се работи за човек кој тогаш кога беше најпотребно застана во одбрана на сопствената држава. Во Македонија јавноста беше поделена и таа поделба мислам дека беше повеќе етничка. На пример, етничките македонци сметаа дека тие судски процеси се неправедни, а од друга страна, албанците веруваат дека тие луѓе што се таму во Хаг треба да им се суди. Да можам бар да се разбудам во свет на љубовта, без стари долгови и тие сеништа. Во чекор што ме демеја. Да можам бар да те прегрнам, да не се сеќавам на студо есенски оние патила, што токму нас не следеја. А мојов живот игри без граници, уморна приказна, скинати страници. Тоше Пруевски за мене е најголемиот пејач кој што се родел и работел во Македонија. Едноставно тоа што тој успеа да го направи, растури некои догми, некои поделености, значи целото подручје на бивша Југославија кое што беше у војни и така натаму, он успеа да го обедини на своите концерти, без проблем полнеше сали и во Сараево, и во Загреб, и во Љубљана, и во Белград, а нормално највеќе во Македонија. Знаеш, кога ќе се свртиш наназад, кога ќе погледнеш баш со него, и самиот тој ги броеше колку имаме снимено до сега, такво беше брзо темпото. Многу се снимаше, се работеше нонстоп, да мислам дека баш на една проба правевме муабет во пауза, дека некаде преку 120-30 песни, можеби повеќе има снимено Тоше. Верувал или не? Со оној, значи од својот почеток прв, па се до оној албумот што го направи на преработка на македонски песни. Со и сите два-три албума што беа пред балканската кариера. Така да можеби преку 130 песни, верувал или не. Така да неговата музичка кариера идеше невероватно, како на филм. Мислам дека ги собра сите награди во Македонија што имаше на сите наши настани и фестивали. Па потоа ќе слушневме, ова е на самиот почеток, допрва се запознававме, допрва почнувавме да ги учиме песните и ќе отиде Тоше, ќе учествува со песна, не знам, во Црна Гора на некој фестивал. Освоил прво место, ние се верува, еј, супер, не се верува, знаеш, сите разни, браво, честитаме. Сето тоа, отишол во Босна, пак прво место. И после отишол во Хрватска, не знам, исто добил прво место, не знам кој фестивал, не знам каде. Е, веќе она, после 10 престанавме да ги броиме. Она што останува да се запамти, што сите го знаеме, ама вреди да биде кажано уште еднаш, и беше неговата хумана страна, за која ние дознавме многу подоцна. Значи, откако заврши се тоа, почна да испливуваат тие информации да доаѓаат до нас, каде и што се Тоше помогнал, каде што се направил, ама ширум Балканот, не само во Македонија. На крајот на криштата, гледајте, толку позитивна енергија имаше од неговото лице, што кога ќе се насмееше со тие очите негови, убави, на луѓето, на децата им правеше, значи, спектакл едноставно. Така да ги им даваше позитивна енергија, што многу често луѓето го занемаруваат како најбитно нешто што треба на децата им се даде. Но и не само тоа, него и тие концерти кои што ги имавме по Југославија, кај што беше хуманитарец и према другите нации, значи не само према својата. Моите бакнежи на моите бели кошули, цела ноќ ми будат спомени, две недели разделени и озамени, зар некој може да те замени? Вака, мислам што ја одбележа најмногу таа година беше концертот на градски стадион, кој мислам дека беше трет што го направивме, но и најмногу броен, како се кажа, мислам дека ги срушивме рекордите до тогаш за на домашен изведувач, па дури и за било кој, мислам, на градскиот стадион. Тоа некако нормално си доаѓаше. Ние не гледавме тоа дека, не го гледавме тоа дека сега се случува ѕвездава. Едноставно се случуваше. Ние патувавме од концерт до концерт, се гледавме со него од град во град, се слушавме на телефон, се договаравме и едноставно тоа стана некако таму, дојде таму како што дојде 40.000 луѓе пред нас, 25.000 колку беа во арена, 30, стадионот. Неверојатни бројки, мислам, денеска незамисливи. Мислам дека истата година имавме и концертот во Белградска арена, исто некој македонски изведувач го немаше тогаш постигнат. Успеавме да ја наполниме со Тоше. 16 октомври. Загина нашиот пејач Тоше Проески во трагична сообраќајна несреќа на автопатот Загреб-Липовац, кај местото Нова Градишка во Република Хрватска. Каква е загубата? Како и каква што е и загубата за било која нација која што ќе изгуби свој голем човек. Значи, почнувајќи од фамилијата на Тоше и градот Крушево. Ја бев запрепастен колку Тоше мене ми значи. Подоцна сватив дека во Тоше ние гледавме многу работи. Гледавме како еден момак со кој многу лесно можеме да се идентификуваме. Наш Македонец кој од нула почна и стана некој нешто. Стана почитуван. Не стана пребогат човек. Никој не му се восхитуваше на богатството или неговиот, он не беше Елвис Пресли, но беше Елвис Пресли во гласот, беше во духот, беше во она што го правеше. Он уживаше во тоа што го правеше. Тоа просто пленеше. Тоа просто пленеше луѓе. Мајки плачеа, мајки плачеа затоа што тоа беше најпосакуваниот зет во секоја куќа. Тоа е детето кое сакаше секој да го има дома. Тоа беше една прекрасна фигура со која сите ние можевме да се идентификуваме. Еј, Тоше успеа, стварно е вореден. Ама Тоше успеа, дај и ние да успееме. А за нас, па знаеш, значи, како и приватно како да сме изгубиле другарче, знаеш, инаку во поглед на кариерата не можеш да го споредиш со ништо. Можеби, најверојатно, јас сум убеден дека ќе имаше и европска кариера, ако не и светска. Веќе до сега. Така да, ништо што е на Балканот не би можело да се спореди со таков еден развој на настаните. За Македонија, што да кажам, еве, мислам дека сите заедно, целава естрада, наши изведувачи да се собереме заедно, нема да можеме да наполниме стадион, што Тоше го правеше сам и го направи неколку пати, значи. Ќе го минам векот, да те најдам ради нас. Дајте ми силно. Светот мој, минус тебе во него. Според наодите на сообраќајниот вештак Дарко Коњевиќ, причина за сообраќајната несреќа е недоволното растојание меѓу возилата и преголемата брзина која во време на несреќата изнесувала 171 километар на час или за 41 километар повеќе од дозволената на автопатот. Камионот во кој се удри Туарегот се движел со 85 километри, што е нешто повеќе од дозволената за товарни возила, за што возачот платил казна на самото место. Според вештакот, Туарегот прво удрил во браникот на камионот, а потоа се подвлекол под него и удрил во левата гума, а покривот на Туарегот удрил во сандакот под камионот. Токму тој бил комниот момент кога Тоше со глава удрил во предниот дел на покривот на автомобилот и загинал на самото место. Со вештачењето било утврдено дека и возачот и совозачот биле врзани со сигурносните појаси, но дури ни во првиот сигурносен степен трите фронтални и четирите бочни сензори не ги активирале воздушните перничиња. Зашто нису активирани сигурносни сустави у особном автомобилу? Зошто не се отвориле сигурносните системи на патничкото возило што би ги активирале воздушните перничиња, тоа не можам да ви го кажам. За жал, мојот дел од постапката го завршив и списите му ги отстапив на надлежниот суд во Славонски Брод, кој пак ги препратил до Државното обвинителство. Проследив Жупаниском државном одветништву.